Кампањата за мобилизирање што поголем број згрижувачки семејства и поттикнувањето на граѓаните да станат згрижувачи на деца без родителска грижа продолжи и во Кочани. На промоцијата на кампањата „На секое дете му е потребно семејство“, што се одржа на летната сцена на Центарот за култура Бели Мугри, беше речено дека целта е да им се помогне на овие деца да растат безбедно и згрижени во семејства и да ги уживаат сите права согласно потпишаните меѓународни конвенции и постоечката законска регулатива. Кампањата ја реализираат Министерството за труд и социјална политика со Центрите за социјална работа, а со поддршка од Канцеларијата на УНИЦЕФ во Македонија и со локалните самоуправи. Па околу 170 дечиња моментално имаме во институциите кои што може да бидат згрижени во згрижувачки семејства. Значи, ние досега во текот на кампањата веќе имаме пријавено околу 130 семејства низ целата територија на Република Македонија. Се надеваме дека еве и Кочани и Виница денеска ќе успееме со оваа акција да ги мотивираме да се пријават, пред се за децата од Кочани и од Виница, кои што би можеле да бидат, нели, институционализирани, да го спречиме тоа, да останат во своите општини, а исто така и децата кои што веќе се сместени во институциите да се вратат во своите родни места и локални заедници и со тоа, нели, да имаат една еднаква шанса со сите останати за правилен раст и развој. Министерството за труд и социјална политика планира во иднина да се отворат и соодветни центри за поддршка на згрижувачките семејства, кои ќе даваат финансиска помош, совети и соодветна обука. На промоцијата на кампањата во Кочани присуствуваше и претставничката на УНИЦЕФ во Македонија, Елспет Ериксон, според која неопходно е да им се објасни на граѓаните дека со згрижувањето дете без родителска грижа се прави голем хуман гест. Well, as UNICEF, to start. Во УНИЦЕФ ние цврсто веруваме дека секое дете има право на семејство. Надвор од рамките на згрижувачките семејства, потребна е поддршка од целата заедница, од сите жители на сите семејства, без оглед дали се биолошки семејства или згрижувачки семејства. Потребна е, значи, таа поддршка со цел семејниот живот навистина да биде соодветен за сите деца. Иако во Кочани има активни згрижувачи на деца без родителска грижа, нивниот број сѐ уште е мал, поради што се очекува во наредниот период преку соодветно информирање во Центарот за социјални работи интересот да се зголеми. На промоцијата на кампањата свое лично искуство споделија и претставници од семејствата кои веќе згрижуваат деца.